Членовите на Здружението Правда за сите денеска повторно преку мирен протест го изразија своето незадоволство поради постапувањето на Управата за јавни приходи во врска со ретроактивно оданочување на приходите остварени во странство, конкретно од 2020 година. Заради јавниот собир повеќе од еден час беше блокиран сообраќајот на крстосницата кај улиците Илинденска, Народна револуција и Маршал Тито, а индиректно беше попречена и работата на Советот во зградата на поранешен комитет, каде што се одржуваше редовна седница. Во продолжение проследете ги изјавите од Жикица Миланов од Здружението Правда за сите и Ивана Ѓоргиевска, претседател на Советот на општина Куманово. Денешниот протест го организираме тука, пред зградата на комитет, каде се одржува Совет на општина Куманово. Значи, седма седница која е свикана за 10 дена пост шестата седница. Таа обструкција што ни беше направена на нам како здружение и на нашите граѓани засегнати, кои не обструираа 30 дена, а ни обеќаа седница за 10 дена, не се оствари. Дојдовме на таа шеста седница, ние нашите барања си ги кажавме, нашето толкување на тие членови, тие дадоа препораки на таа седница и ги исфилтрираа, дадоа некои препораки кои се на хартија. Се случи гласање за едно барање од советник, кое требаше да помине и помина со гласање 13 за и 11 против. Претседателката го поништи тоа барање, тоа гласање. Настапи, еве го банерот, покажува што треба да покаже, го поништи тоа гласање со изговор дека еден советник не гласал. На повторното поединечно гласање, мнозинството советници си го откажаа својата поддршка кон нас. Дадоа 17 гласа против. Тоа е целокупното мнозинство кое го има во Советот. Благодарам на нивната поддршка, што не тапшаат по рамо цело време, ние ве поддржуваме, ние ве поддржуваме. Ова е поддршката што требаше да ја дадете. Вие не ја дадовте. Благодарам. Така, денеска ја држиме седмата седница на Совет на општина Куманово. На шестата седница ги имавме како точка разгледувано, беа почестени да дојдат во Советот да си го искажат проблемот и едногласно сите советници усвоија препораки кои беа координирани во претходните четири координации. Нешто за што замераат на Советот е за прегласување на дополнителна препорака, а тоа е да се даде иницијатива до нашите пратеници од општина Куманово кои не претставуваат во парламентот да можат да побарат толкување на член број што им е спорен на нив, член број 5, мислам дека беше, од данокот, од Закон за даноци и такси. Рековме уште на самата координација дека сите пратеници од општина се запознаени и ги чекаат во своите простории, односно директно да им поднесат едно такво барање за да биде чиста ситуацијата. Како Совет и како координатори на Совет, и јас како претседателка имав со претставниците од Здружението неколку пати состаноци на кои што договаравме седница, седницата ја испочитувавме, сите препораки беа едногласно изгласани, тоа е нешто што може ние како советници да направиме. Укинување на даноци, такси воопшто не е надлежност на Советот, меѓутоа, бидејќи станува збор за наши сограѓани кои се во најголем број во однос на сите засегнати даночни обврзници во Македонија, мислев дека е одличен начин да се поразговара и за еден ваков проблем што ги засега нашите сограѓани, меѓутоа, еве, политички инструирани доаѓаат пак повторно тука, за жал, и покрај сите наши заложби да излеземе во пресрет и да дадеме препораки кои што се најбитни за нивното понатамошно постапување и делување. Така, јас се спуштив доле и поразговарав, затоа што навистина сум зачудена за што протестираат и мене ми го кажаа тоа, навистина негодуваат за такво нешто, меѓутоа деловнички да побараме поименично изјаснување, прегласување. Зошто? Затоа што во тој момент советниците, некои од советниците реагираа дека не гласале на електронското изјаснување. Секој советник може да побара, вклучувајќи ме и мене, поиминично, за да бидат чисти ситуациите. Мислам дека тука воопшто немаше никаков проблем. Пратениците се веќе спремни да се сретнат со нашите сограѓани. Тие ги очекуваат. Јас не знам зошто целиот товар се внесува во Совет на општина Куманова. Затоа што сите едногласно изгласавме препораки кои беа претходно координирани, договорени и кои се согласно нашите можности да направиме само препорака до УJП. Министерството за внатрешни работи информира дека вчера попладне полициски службеници привеле 44-годишен кумановец, постапувајќи по претходна пријава дека подолг временски период физички и психички ја малтретирал својата 46-годишна сопруга. По целосно документирање на случајот против него ќе биде поднесена соодветна пријава, соопшти Министерството за внатрешни работи. Под мотото „Има помош за живот без насилство“, од февруари месец започнаа активности кои во текот на месец март прераснаа во кампања посветена на жената за превенција и заштита од родово базирано и семејно насилство, информира Министерството за внатрешни работи. Целта на кампањата е спроведување на превентивни активности насочени кон информирање на граѓаните за механизмите за пријавување на насилство, поттикнување на навремено реагирање и рана интервенција, заштита на ранливите категории граѓани, како и унапредување на меѓуинституционалната соработка и подигнување на јавната свест за превенција и заштита од родово базирано и семејно насилство. Во рамки на кампањата се реализираат повеќе превентивни активности, меѓу кои дистрибуција на информативни и едукативни печатени материјали, поставување постери на јавни и фреквентни места, организирање јавни трибини и тркалезни маси со претставници на институции и локалната заедница, како и спроведување информативни разговори со граѓани со цел нивно информирање за начините на препознавање и пријавување на насилството, како и за механизмите за заштита. Општинската организација на Црвен крст Куманово во соработка со Институтот за трансфузиона медицина вчера реализираше крводарителска акција во јавното претпријатие Водовод. Вработените и граѓаните уште еднаш ја покажаа својата хуманост, солидарност и подготвеност да помогнат. Вкупниот број на реализирани крводарувања е 24, соопштија од Црвен крст Куманово. 85-годишен кумановец бил пронајден починат вчера во кумановското село Билјановце, соопшти Министерството за внатрешни работи. Случајот во секторот за внатрешни работи Куманово е пријавен од лекар од итна медицинска помош. Увид извршила екипа од СВР Куманово. По насока на јавен обвинител, телото на починатиот било предадено на Институтот за судска медицина за обдукција, соопшти Министерството за внатрешни работи.